Среда, 17 мај, кратки вести во 12 часот. Вкупно 59 понуди, од кои 49 со комплетна документација, пристигнале на повикот за закуп на шанкови во Охрид, дознава Охрид Прес. Според законската регулатива, во рок од 10 дена по отворање на понудите, треба да се закаже електронската аукција, односно јавното наддавање. Новите сопственици ќе треба да издвојат најмалку 720.000 денари за површина од 800 метри квадратни или нешто над 11.000 евра, колку е минималниот годишен закуп за најскапиот шанк кој ќе се издава на Охридското крајбрежје. Најголемо внимание привлекуваат локациите кои се најблиску до градот, каде и претходно имаше популарни објекти. Зголемениот интерес се должи и на ниските почетни цени за закуп, кои секако ќе бидат далеку повисоки при лицитацијата, но сепак претставуваат мамка за потенцијалните старо-нови закупци. Под мотото „Мерете го вашиот крвен притисок редовно, контролирајте го, живејте подолго“, денес се одбележува Светскиот ден на хипертензијата. Подигање на свеста за потребата за редовно контролирање на високиот крвен притисок и третман на оваа болест порачуваат од специјализираната болница за кардиоваскуларни заболувања од Охрид. Потсетуваат дека најчесто покачениот крвен притисок е асимптоматска болест. Не треба да чекаат посебен повод за повремено да го контролираат притисокот сите, дури и оние кои знаат дека до неодамна немале покачен притисок, велат од Кардиолошкиот завод. По повод Светскиот ден, денеска од 13 до 16 часот на градскиот плоштад во Охрид ќе се вршат бесплатни ЕКГ прегледи и мерење на крвен притисок. Налепници со ознаката НМК наместо нови регистарски таблички за заштита на граѓаните од финансиски трошоци и вадење нова документација одлучи владата на последната седница. Со ставањето налепница на регистарските таблици, според информацијата од МВР, во целост се почитува обврската за ознаката на новиот код, а од друга страна финансиските трошоци за ова решение се речиси неспоредливи со износот потребен за замена со нова регистарска табличка. Поставувањето налепници, според образложението од МВР, ќе биде олеснување и за транспортерите кои патуваат во Европската Унија. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди и услови за дожд. Максималната температура во Охрид до 19 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.